Православните верници денес го слават Бадник, денот пред Христовото раѓање Божич. Неговото високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф со свештеници од Тетовското архиерејско наместништво утрово богослужеше света златоустова литургија во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово. Со благослов на митрополитот годинава по втор пат се организира Бадникова поворка која тргна од пред соборниот храм и се упати низ градските улици, пеејќи ја христијанската песна Вечниот Бог. Христијанската песна Вечниот Бог одекнуваше од грлата на преку 200 деца и младенци од градот, но и од 20 на тетовски села. Бадниковата литија со голема радост беше прифатена од учесниците, кои во уште поголем број во споредба со минатата година учествуваа во поворката. Да имате благослов, радост и мир во вашите срца. Ви благодарам што прекрасно сте научили ова прекрасна песна. Ме радува што оваа година побројни ве гледам онлайн, да си ја продолжиме оваа убава традиција со оваа прекрасна песна. Господа ве благослови и да ве гледаме што порадосни и повесели. Иницијативата е покрената за да се воспостави традиција на православно чествување на празникот Бадник во Тетово, наместо досегашниот пагански обичај на посета на домовите и пеење на народни коледарски песни. Втора година поред Божич се најавува со пригодни, богоугодни песни, а дечињата како ангели со радост го благовестат раѓањето на Спасителот. Денот е денес Бадник, го прославуваме, го пречекуваме поточно денот на раѓањето Христово Божич. Се собраа сите деца тука во храмот Свети Кирил и Методи, каде што заеднички ќе ја направиме литијата или поворката која што тој ден ќе го прославува. Исто како ангелите кои што прославувале на денот пред Христовото раѓање или пееле песните за слава на Бога, за мирот, за добрата волја, така и овие дечиња денес ќе пеат истата песна како и тоа што се случило пред 2000 и повеќе години. Како е со одзивот? Годинава е втора година во однос на лани? Втора година е, децата се повеќе се запознаваат и со овој начин на прославување кој што сметаме дека е навистина достоен и правилно го пренесува она што е оставено, така да одзивот е се поголем, и може сами да видите дека навистина има многу дечиња кои што ќе прослават овој ден. Родителите чии што деца учествуваа во Бадниковата поворка, но и останатите граѓани кои масовно излегоа на улиците, ја поздравија иницијативата. Сметаат дека децата треба да растат во духот на православието. Значи, среќни сме што сме дел од овој настан. Денес моите деца и сами покажаа интерес да учествуваат во поворката во одбележување на овој правилен начин на овој наш христијански ден. Учествувавме и минатата година и ќе продолжиме со овој начин на одбележување на празникот и наредните години се надеваме. И ме радува што денес, како што гледам, ќе биде и помасовно од минатата година. Денес најголемиот и најпрекрасниот ден за христијаните православни, Бадник, кога се очекува Христовото рождество. Највеселиот ден во нашиот живот, а поготово организацијата за децата, со литијата за Бадник, тоа е нешто невидено до сега. Најубавото нешто што е организирано. И минатата година имаше и оваа, и секоја чест на организаторот. Благодарност за тоа што и децата да го почувствуваат овој ден Бадник, не само по тие пагански обичаи што до сега беа се искоренија, меѓутоа и по оваа христијанска литија и со песната Вечниот Бог. Христос се роди за многу години.
Организаторите задоволни од одзивот и прифатеноста на иницијативата се надеваат дека полека ќе се напушти суеверието за маскирање во зли ликови и пеењето песни со непристојна содржина, најмногу затоа што празниците Бадник и Божич се семени празници и треба пригодно да се чествуваат во кругот на семејството со многу љубов и сплотеност. Според обичајот, рожденството на Господ Исус Христос со вечерни богослужби и коледарски оган вечерва се слави во црквите и манастирите. Домаќинките во текот на денешниот ден се подготвуваат за поставување на постна Бадникова вечера. Според религијата, Спасителот се родил на чудесен начин во градот Витлеем, не во некоја царска палата, туку во пештера. Пастирите се радувале на раѓањето на Богомладенецот. Самото Бадниково гранче кое се внесува во домот е она дрво кое праветниот Јосиф го ставал во печката кога Исус се родил, а во исто време го символизира и дрвениот крст на кој потоа бил распнат.